Над 1000 првачиња од општина Битола денеска за прв пат седнаа во училишните клупи и го започнаа своето основно образование. Возбудени во раните утрински часови, тие се упатија кон училиштата каде се запознаа со своите учители кои наредните години ќе им го пренесат своето знаење и ќе ги подготват за повисоките нивоа на образование. Возбудена сум. Ќе учиме, ќе пишиме со другарчината. Со другарчината ќе се играме. По повод стартот на новата учебна година, советникот по образование при општина Битола Снежана Петровска го посети основното училиште Александар Турунџев во село Кукуречани, каде годинава се запишаа најголем број првачиња, кои ќе учат во нова современа училница прилагодена на нивната возраст. Од минатите години сме го посетувале по различни причини за подобрување на условите и овој ден има подобрување на условите за работа во училиштето, меѓутоа поводот со првачињата навистина за нас е многу значаен, а посебно значаен е за првачињата кои денес влегоа во училницата, седнаа во училишните клупи и секако и за нивните родители. Денес на првиот училишен ден уште едно прваче се запиша, значи бројот е 29 првачиња, од кои 15 се во Централното училиште во село Кукуречани, а останатите се во шесте подрачни училишта. Затоа годинава е повторно зголемен бројот, неколку години е тренд во нашето училиште да се зголемува бројот на првачиња. Пригодна програма за топло добре дојде на првачињата денеска имаше во сите училишта на територијата на општина Битола. Тие за време на летниот период презедоа многубројни активности за успешен старт на учебната година. Цело лето работевме напорно за да ги пречекаме првачињата и сите ученици. Оваа година имаме 80 првачиња во Централното училиште, така што сме подготвени да ги започнеме, да зачекориме во новата учебна година. Основното училиште Стив Наумов, како и сите изминати години, така и оваа година, спремно, подготвено ќе започне учебната година, со тоа што, значи, реновирано е дел од училниците, реновирани се малерофарбарските активности се завршени во холовите и училниците. На наше големо задоволство денес е отворањето и на нашата училишна медиотека. Во оваа прилика би сакала да изразам во мое име и името на сите вработени топло добре дојде на сите првачиња, успешен почеток на годината, бидејќи имаме 100 првачиња запишани, на наше големо задоволство. Во учебната 2016-2017 година настава во битолските училишта ќе посетуваат над 7000 основци и 4000 средношколци. На ниво на држава пак новата учебна година денеска започна околу 270.000 ученици, од кои 188.000 основци и 80.000 средношколци.